Министерството за економија започна со исплата на ваучерите на туристичките капацитети кои од јули започнаа со сместување на граѓаните добитници на оваа економска мерка за справување со економските последици предизвикани од пандемијата. До Министерството за економија до сега пристигнале околу 7000 фактури, но оттаму вела дека исплатата доцнала поради предвремените парламентарни избори кои се одржаа на 15 јули. Исплатата на фактурата за искористени ваучери оди согласно планираната динамика и истите веќе се исплатени за месец јули. До сега се искористени нешто над 30000 ваучери за подршка на домашниот туризам. Фактурите кои не се комплетни или немаат целосна документација останале неисплатени до моментот на комплетирање од страна на странките, зашто истите се известени. Досега во Министерството за економија се пристигнати близо 7000 фактури, од кои повеќе од 70% се процесирани со решение за исплата. 30% се во фаза на проверка и истите тековно се работа од страна на комисијата и секторот. Што се однесува на прашањето за доцнање на исплатата, тоа беше во текот на јули месец, кога имавме формирање на влада и именување на министри, и истото траеше до моментот на добивање на овластување од страна на министерот. Во моментот од страна на Министерството за економија, исплатата на фактурите се одвива согласно динамиката, гласи објаснувањето од Министерството за економија. Не само хотелите, туку и сите што поседуваат вили, апартмани, како и станоиздавачите, може да работат со ваучерите за туризам. Но услов за тоа беше овие сместувачки капацитети да се регистрираат и да се категоризираат на платформата на Министерството за економија, доколку сакаат корисниците кај нив да ги трошат туристичките ваучери. Сите хотелиери, но и газдите на другите сместувачки капацитети, како што се вилите, апартманите и станоиздавачите, оваа процедура требаше да ја завршат до 30 јуни годинава. Теоретски вкупно треба да бидат издадени 117122 ваучери за домашен туризам, кои треба да бидат искористени до 15 декември. Во игра беа вкупно 4286 угостителски објекти за сместување. Тука спаѓаа 256 хотели, потоа 130 вили, апартмани, хостели, студентски преноќишта и одморалишта, како и близу 4000 физички лица, односно станоиздавачи кои нудат приватно сместување. Инаку, согласно оваа владина мерка, над 117000 граѓани кои ги исполнуваат критериумите што ги предвиде владата и ги стави на листата, добиваат ваучер од 6000 денари за домашен туризам.